ние како Сдруженија не сме задоволни од предлог. Предлог законот кој ни го достави владата, значи сакаме нов предлог закон, многу по-човечен, многу по-правичен, во кој ќе бидат исполнети нашите барања. Значи ние бараме итно одблокирање на сите блокирани во Македонија, бараме ревизија на работата на судовите, на банките, на извршителите, на нотарите, кои имаат своја криминална спрега и поради таа криминална спрега луѓето се осиромашени во Република Македонија. Се случува социјален геноцид. Денеска, по традиција, од Мака, од Зорт, од Арамилук, од Башибузлук сме принудени да го одржиме 162-тиот протест на граѓаните кои не се корисници, кои не се приклучени, кои не се исклучени од БЕГ, кои ништо не користат, кои ништо не купуваат, на кои ништо не им се дава, нити им се врши било каква услуга, кои се теретат со фиктивни фактури.